Денес и утре ќе ги примаме документите за пријавување, запишување на кандидатите кои што се пријавиле од првиот уписен рок е на 11 септември. Вториот уписен рок е пријавување на кандидати 16 и 17 септември и третиот уписен рок е на 25 септември, што значи трката за Индекс продолжува и во септември. Би сакала да спомнам дека поготово во Наставен центар Струмица има слободни места на Машински факултет, и тоа за две студиски програми, индустриско инженерство, производно машинство и мегатроника, вкупно 100 места, на Земјоделскиот факултет, градинарство и растителна биотехнологија, 70 слободни места, правни студии во Струмица, 80 слободни места, Економски факултет во Наставен центар Струмица има три студиски програми: финансии, менеџмент и претприемништво, и третата е сметководство и ревизија, сите по 70 слободни места, што значи вкупно 210, и Филолошкиот факултет со своите студиски програми за англиски јазик и книжевност и италијански јазик и книжевност, 90 слободни места, што значи вкупно 550 слободни места за Струмица. Јас би ги охрабрила нашите млади дека квалитетно образование можат да добијат и дома. Универзитетот Гоце Делчев е најмлад универзитет во државата, постои веќе 12 години, меѓутоа за тие 12 години секако дека се етаблира како реномирана високообразовна институција во државата. Би сакала, еве, уште накратко да ги поздравам нашите млади кои што сѐ уште лутаат да се определат за студирање, оние кои што последната генерација имаат државна матура, за сите претходни генерации можат да аплицираат и со училишна матура. И да спомнам дека југоисточниот дел на нашата држава, Струмичкиот регион, е земјоделски ориентиран, производството на храна, поготово, еве, и сами гледаме во услови на глобално затоплување, енормна радијација, и те како е важно, знаењето е важно, нека слободно дојдат и да научат нешто повеќе. Ние знаеме што да им покажеме, доста патуваат, посетуваат теренска настава, одиме во странство, посетуваме странски лаборатории, така да нема воопшто да згрешат доколку студираат дома. Значи, Гоце Делчев функционира по Источна Македонија, во кој што имаме, уписите сега моментално течат во Штип, Струмица, Радовиш, каде што го имаме електрофакултет, потоа Гевгелија, Прилеп и Кавадарци, и имаме исто дисперзии и во Скопје. УГД функционира веќе 12, 13 година, во која што успеа за многу краток период да направи една добра структура, една добра работна атмосфера и да се избори за второто место во нашата република. Сега моментално течат тие прв уписен рок. Машински факултет, како продекан на машински, да спомнам дека функционира во Штип и во Струмица. Моментално запишуваме на три студиски програми. Значи, имаме производно машинство, индустриско инженерство и имаме нова студиска програма која е мехатроника од оваа година, која што ја нудиме исто во Струмица. Во Струмица веќе 11-та година запишуваме студенти, најсолидните наши студенти доаѓаат од овде, од Струмица. Така да можам да ги повикам младите средношколците, нашите потенцијални студенти, да не размислуваат многу. Машински факултет е тука, другите факултети се тука, конкурсот е објавен на нашата интернет страна, каде што може да ги погледнат сите места каде што се вршат уписите и слободно да го направат првиот чекор, вистинскиот чекор, односно да студираат на Универзитет Гоце Делчев. Професор, ако ве прашам зошто завршените средношколци да го одберат Универзитетот Гоце Делчев, одговорот е? Затоа што е млада динамична институција, која што успеа за многу краток период да го фати оној чекор со големите, со светските универзитети, студиски програми кои што се прилагодени према тие светски текови, а професорите се секогаш на располагање, се работат во модерни услови, опремени, имаме и предавални, и имаме лаборатории, достапни сме секогаш, има млада динамична атмосфера и во однос на странски студенти, доаѓаат кај нас, наши студенти многу одат преку Еразмус програмата во Европа, така да, динамична млада институција која што секој ќе ги задоволи нивните барања.